Писмо или глава, црно или бело, Курто или Мурто. Господине Мијалков, имаме информација дека не доаѓате од Струга, од затворското одделение, туку доаѓате од хотелот Мериот, нели, во центарот на Скопје. Како успеавте да го излажете целиот правосуден систем, нели, господине Мијалков? Слушај, слушај, бе, ти новинарче едно, ти не си новинарче, ти си новинарчич. Како да ти кажам, кој го излажал судскиот систем? Дали ти си здрав, дали се слушаш што збориш, мислам, мене ми стига покана у Струга, и на поканата стои 12.12.2000, односно 22, 2022. И ми стига уште една покана која што вика 22.12.2000, односно 22. Абе, кој може да се снајде у толку двојки, нули и единици? На што ти личам ја тебе? На бинарен систем? Јас сум се бавел со хотелиерство и се бавам, сум се бавел со разузнавање, дознавање, узнавање, како да е, слушање, дослушување, прислушување, намотување, премотување, едитирање, монтирање, сечење, лепење, залепување. И се ако ти ја залепам една, ќе те здрвам, да ти кажам право. Има да те превртам и сите цигани има да ти се видат странци. Мислам, се извињавам на етничката заедница цигани, нели, пошто мене ме викаат шиптар, уствари. Ама тоа дека сум нагалено ми е тоа, така ми тепаат луѓето уште од дете, а тебе ќе те викаат циган затоа што ќе ти ја залепам една и има главата да ти зуи. Нели, као што им зуи на циганчиња кои им течат мрсули. Затоа немој друг пат вакви прашања што се однесуваат за математика да ми ги поставуваш мене. Ќе си поставиш некое културно прашање, као, на пример, господине Мијалков, каде ќе славите Нова година? И тогаш можам да ти кажам, да, идам од Мериот, сега уплатив, ефтино е, убаво, има голема сала, плава сала, жута сала, нема затворско одделение, значи, ти се молам, ти се молам, значи, биди коректен, да бидам и јас коректен, како, нели, оној што го интервјуираат пред да влезе у судница, затоа што у судница више јас сум спогоден, спогоден сум. Нема што да се спогаѓам. Ај, гитла више од власт, кога ќе се вратиме на власт, ќе ви кажам. Ајде, ќе видите, ајде.